Зарем некој во јавното обвинителство и ДКСК мисли дека фирма за производство на долна облека која добива лиценца за надзор за 5 дена може да биде постручна од фирми кои со години работат во областа? Власта влезе во шема која смрди на корупција. Со изборот на надзорот ризикуваат да ја посрамотат Македонија и да го оштетат буџетот. Јавното обвинителство и Државната комисија за спречување на корупција да не мислат уште многу, туку да реагираат веднаш, иако тоа требаше да го сторат пред 2 недели.